Добар ден, Македонија. Секогаш ви занадуваме и со нова слика, и со нови инструменти, и со нови музичари. Што туку прокоментиравме пред само некоја секунда, декември ни започна. Се надевам дека ќе донесеме една убава енергија во вашите домови. Особено затоа што Марко денеска е музички артист на денот. Се шегувам. Не знам сега, не го знам. Музика, ми рече, кинеска музика ќе се свири, не погрешив се надевам, само што ни пристигна еден од уметниците на оваа седмица, секако покрива прекрасна фотографија. Да, и сликата која што имаме зад тебе, на нашата Анита. Дитна уметноста фантастично се вклопила во нашиот амбиент. Анита Огњановска ни е уметник на неделата, меѓутоа овој инструмент не залудно е денес исто така на да ги краси нашите декорации, односно да придонесува во однос на декорациите кои што ги имаме во студиото. Марко спомена кинески инструмент, ама има цела филозофија и приказна за зошто ова ќе се најде во нашето студио. А мириса на тазе, инаку еве сега ќе споделиме за гледачите. Ајде, мирисам. Нели на тазе изработено, што се вели? Да, како на боја. Како на боја. А тоа и колегата Мите и Саше зад камерите ќе се ги поздравиме, праша од што е изработено, дали од гипс или така натаму. Навистина не знам, мислам дека е како да е. Ова веројатно е дрво. Дрво е, дрво е, Мите. Дрво е, 100%. Инаку станува збор за мултимедијален проект од циклусот Молк со наслов Играш како што другиот ти свири. Станува збор за ликовниот уметник Исмет Рамикевик, кој што инаку беше представена ова негова изложба, всушност во изложбениот салон Империјал 1 или салонот 1919 во културно-информативниот центар. Изложбата беше отворена до 30 ноември, поточно до петокот, инаку скулпторскиот интерактивен проект представува серија од различни удирачки жичени инструменти кои што еве инспирирани се од балканските, европските и азиските музички култури. Значи не погрешив дека кинеска музика ќе се свири. Дискретната вели хибридна визуализација на музички инструменти чии тело дискретно се акцентирани и завршуваат со реалистички или стилизирани куршуми, се моделирани во комбинирана техника, така што малку повеќе за играш како што другиот ти свири ќе говориме во среда. Еве сами велам дека ова дело ќе го имаме во среда како гостина, дотогаш ќе ни стои, односно целата оваа работна недела покрај сликата на нашиот цит на уметноста ќе го имаме и ова скулпторско дело кое што ќе ни ја надополни приказната во нашето студио. Да, инаку се тазе ставените се жиците. Па видов, јас малку и се плашав да ги допрам да не ги скинам, ама... Па не знам, Андреја и Христијан, може ќе ни, кажа да ми знаете со вакво нешто. Да споделам дека покрај убавите работи кои што... Саше, добар е кадарот? Накусо ви ги презентиравме овие неколку минути, стартот на овие 90 минути. Би сакала да ги представиме нашите музички артисти на денот. Понеделнички ќе започнеме на многу убав начин. Андреја Коевска заедно со Христијан Шевченко се нашите музички артисти на денот. Дички, добре ни дојдовте. Благодарам. Како сте утринава? Па супер, сега малце трема имаме вака. Каква трема овде како по дома, значи многу опуштено и плюс рачунете дека е 14 часот, луѓето кои што не гледаат се дома, па им треба добра музика за дополнително да се опуштат. Андреја, за многу кусок ќе ве слушнеме, што ќе изведете или каков е планот за нели целата оваа музичка агенда која што ќе биде до 15 часот и 20 минути. Па имаме три песни нели за свирење, пеење. Првата песна ќе се вика Roses од James Arthur и Emily Sande. Одлучивме таа прва да свириме, па после Teenage Fantasy од Georgia Smith. И на крај, за финале, оставивме мојата песна I Know. Да, за да биде финале. Што ми, вака, познавајќи го сензибилитетот на нашите пријатели на Тилма, со сигурност да знаете дека ќе уживите фантастични теми. Имали Сандеја, има мислам дека две или три нови теми ни постави годинава. Знаеш дека ми не достига, да ја нема со албум. Знаете која песна ми се свија? Со Лебринт, See Beneath Your Beautiful. Да, многу песна, таа е многу песна. Следен пат. Следен пат. Кристијан, ти добар ли си? Колку време соработувате со Андреја? Две години? Па да, од средна ние се дружиме. Трета година средна ни се споја како класовите. И да, и од тогаш се дружиме. Најдобар другар ми е и така. Одлично. Кристијан и Андреја. Тета бит ќе бидеме. Пријатели од детство, од улица. Андреја и Кристијан се нашите музички артисти на денот. Некаде пред крајот и многу по-детално ќе ви ја раскажаме нивната музичка приказна би рекла. Се надеваме ќе го почувствувате само добриот пулс наш и се надеваме дека сериозно ќе бидете како во клуб во домашни услови. Супер.
Подгответе се слободно, направете се некои ваши технички проби зад камерите, нам не ни пречите. Јас и Цицевен вкусно да ги избрифираме, односно вам да ви избрифираме, што се вкусно ќе имате вака прилика да дегустирате во денешните 90 минути. Подготвивме и фини неколку интересни настани. Утре имаме еден концерт, и тоа многу фин за дегустација, како што ти спомена, во организација на ГТ Институтот, се случува во Филхармонија. Мислам дека можно и да е веќе распродаден, тоа говори само и за големиот интерес. Меѓутоа, во Македонија гостува Штегрев оркестарот во филхармонијата. Инаку, велат, уникатно е за овие 30-мина млади музичари кои што се собрани од целиот регион светски, зборувам сега, е тоа што на публиката ја отворат целосно нови правци во класичната музика. Зачинети се со фолклор, джез, блус и рок музика. Меѓутоа, нема да откриеме се и за концертот кој што ни очекува утре во филхармонијата, но е познат иминентен камерен состав на Штегрев оркестарот кој што утре гостува во филхармонијата. Но ќе зборуваме и малку повеќе за останатите активности. ГТ Институтот секогаш ни за бројни работи се случуваат во нашата земја и гледаат да се постојано во тек и постојано работат на нешто ново, така што за се она што ќе се случува и до крајот на оваа 2019-та, затоа што веќе можеме да зборуваме за крајот за празници, да, за крајот, да, за празници и така натаму. Директорката на ГТ Институтот, госпоѓата Тања Кригер, пристигнува во нашето студио заедно со Марија Чорбева Пеновска и тие се нашите први соговорнички. Така е, веднаш потоа веќе рековме дека освен тоа што господинот Исмет ќе доде во среда и ќе го представиме ова негово скулпторско дело, кое што меѓу другото и дава звук. Ние ќе поздравиме Анита Огњановска, нашата прекрасна дама и новиот уметник на оваа работна седмица во 90 минути. Да, Цеца се сподели и навистина добро колаборира со нашиот зид на уметност. Овие прекрасни... Сега се обидувам да, нели, секогаш... Бои. Споделуваме тебе на што те асоцира, мене на што ме асоцира, ама ајде може да помени првата музичка пауза, малку повеќе инспирацијата да опија. Да, вака ќе ни дадете, Андреја Христијан и вие ќе ни дадете малку инспирација, да, може, да. Е, може вака да прашаме... Тебе ти текнува веќе? Не, не, ќе размислиме малку, па ќе кажеме да не погрешиме. Имам некои интересни идеи за наслов, не знам се, Анита може ќе рече, да. Добри сте некако во... Не знам, не, имате некаква асоциација, нешто ве асоцира, може ви ова... Не. Добро. Ај, малку ки дадеме време, да, да имаме да сликата. Инако, Анита Огњановска е нашиот ликовен уметник на неделата. Незиното дело ќе го краси нашиот зид на уметноста од денеска па се до крајот на оваа работна недела. Инако, таа на почетокот од оваа година ја имаше својата самостојна изложба на слове на длабочина. Може би токму ова дело, зато, знаеш дека ме асоцира на длабочина? Гледај сега, мака забележувајќи го ова, мене ме асоцира на океан, на вода, дефинитивно овој дел. Меѓутоа, воедно ме асоцира на лава. Да, затоа што е црвено. Дека е црвено, меѓутоа, како да гледам некој бродчиња, нели, како да речеме, меѓутоа... Ова не гледа асоцира на птица. Да, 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 абсолютно птица. Значи, морето, меѓутоа, овој пат... Ајде, да, ќе ја продлабочиме. Сигурно сум дека има голема приказна за оваа книга. Ние вака коликовни критичари таман работа. Меѓутоа, се надеваме дека нема да излеземе од контекстот на нашата Анита. Како и дае, ќе споделиме аплауз и ќе споделиме богата една убава биографија денеска за сите вас кои што го започнувате овој понеделник со екипата на Телма. Анита Огњановска ни пристигнува како втор соговорник, некаде околу 14 часот и 20 минути. Ќе се дружиме токму и ќе се обидеме да ви ја доловиме незината приказна творечка, незиниот опус долгогодишен, да ви го прикажаме токму ва. Потоа, okay. Доаѓа... Море од лава, небирна, небирна лава. Леле, инспирацијата сега излегува. Нешто, ајде, излегува. Добро. Инаку, знаете дека пред прилика 10 на ден имаме прилика да го вклучиме телефонски за настанот кој што се случи во спортскиот центар Борис Трајковски, Forever Young, она прекрасна тема, која што некако даде... We are family беше слоган од годинава на ретро забавата. We are family. Спомена дека сака сите дека... да сме да, да, како едно семејство големо. Многу често знаел да едноставно да ги евоцира овие убави ретро спомени од Скопје. Мислам дека тоа е навистина еден човек кој што е стар Скопје, нешто се вели, или боемски мајстор, или некој кој што ги фатил тие убави периоди од корзото и така натаму. Денеска ни се најубава ретроспектива на фотографии, фин разговор со нашиот Милорад Цаич Цајо. Ќе му дадеме еден пулс на овој разговор. Меѓу другото, рече дека има една критика, која што сака да е, нали, нормално, ние сме отворени за критика, за поддршката која што не ја добива, може би, Скопје од
необходните установи за, да речеме, финансиска подршка и подршка медиумска. Меѓутоа, ќе му дадеме и повторно пулс на, на старо наше Скопје, некогаш и сега. Едноставно мислам дека од есенцијално значење да ги активираме овие некако разговори, за да сватиме некогаш што сме сгрешиле и како може да ја санираме таа проблематика. Поточно, нели ќе речат многу дека нашите градски татковци го сакаат Скопје, меѓутоа, ако направите една обиколка од Ѓорче до Ново Лисиче, не би рекол дека има љубов, отколку што има сакате ли војска, една игра, што ти реков, кој колку направил, што направил и колку што може да се извади од сршта на Скопје, да се изгуби. Да, за жал, секогаш последиците ги трпи народот. Народот, така. Меѓутоа, еве, наша Елена, која што ќе ја гледате во Црвена линија со Гоце, таа убаво кажа: не го подценувај, не ја подценувај моќта и силата на народот, бидејќи секој еден од нас е, нели, ја прави таа маса на народ. Така што, убави денеска ретро муавети за Скопје, некогаш и сега со Милорад Цаич Цајо. И на крајот, како што веќе ви споменавме, нашите музички артисти ќе бидат седнати токму на оваа маса и низ една фина разговорлива нишка ќе ви ја доловиме и нивната приказна. Со нив ќе стартуваме, со нив и ќе заокружиме. Андреја и Кристијан, ве препуштаме на публиката, публиката пак ја препуштаме на вас. Едноставно време е да го започнеме нашиот дел од денот, бидејќи ние сега нели ги стартуваме овие 90 минути на најдобар можен начин, а тоа е музички. Веднаш после джинглот уживаме во првата изведба. Stay with me.
никогаш остануваме без зборови. Макар што, ние добро знаеме кој сензибилитет го носиш, го носите поточно, затоа што веднаш кога се сеќавам ја промовиравме I know, веднаш знаевме за кој сензибилитет и што лежи можеби во тоа таму твое срце. Денеска заедно со Христијан, како што кажавме, музички артисти на денот, мислам дека денес навистина убаво ќе биде искреиран музички овој понеделник. Ако не се лажам, Андреа, Христијан на Roses е некоја тема од пред 3 години од Джеймс Артур и Емили Санде. Може би повеќе, има најискрено. Може би повеќе. Може би повеќе. И искрено и Джеймс Артур ми се допаѓа како артист, може би еден или 11-тиот победник на X Factor, британскиот X Factor. Прв победник. Сериозно? Умилен ми беше уште првиот момент кога го видов да запее, вака седнав, се навалим, веќе овој ќе победи. Овој ќе победи. Всушност тоа не е единствениот човек што јас го познавам, да го имам гледам, го познавам, не го познавам, mm-hmm. што го имам видено така на таква емисија или такво шоу, да кажам што има направено кариера. Има многу победници, ама да. Само он е тој човек што има направено страшна кариера. Посебен е во се тоа што го прави, не се потопува во комерцијалниот колектив да, во светот, има посебна вибрација. И еве да кажеме кога ти спомена за Джеймс Артур, тука може да ги броиме иако се тие можеби комерцијална женска поп група Little Mix, Леона Луис и така натаму кој што направија некаква кариера, меѓутоа Джеймс Артур е еве после 5-6 години се издвојува. Благодариме што ќе ги донесете овие звуци и денес на Телма телевизија овие 90 минути. Што беше втората песна? Teenage Fantasy од Джорджа Смит. Чао туди. Добро, готово, крај. Да, 13 часот и некаде 30 минути прилика ќе биде и вашиот втор настап. До тогаш го гледаме градскиот информатор, односно телопот од режија, накусо било од настаните. Јас не знам зошто упорно ми го вадиш овој настан, кога ја погледна? Не, цеце, не. Вардарски пастуви игра денеска, драги гледачи, во 20 часот во Театар Комедија. Добро. Една од најгледаните, една од најбараните, една од најсмешните представи, дефинитивно. Значи, хумор на високо ниво, буквално нема минута во која што не се... Не се смеете. Джедајки, читајки, да, работена поставата. Е по избор, адаптација, режија и избор на музика на Синиша Ефтимов. Представа која што веќе верувам дека голем дел од вас може би ја погледнала и по неколку пати. Меѓутоа, еве доколку саката и доколку има карти, затоа што вообичаено се распродава, вечерва во Театарот Комедија игра одличната Вардарски пастове. Појдете токму во Театар Комедија. Ете така, секако за некоја друга представа, секако тука ви се социјалните медиуми чисто да го погледнете целиот репертар за месец декември. Убава спомена Цеце за Вардарски пастови, за голем дел да представите таму исто така. Се бара секојаш карта повеќе, така што предреме се распродаваат, бидете си со тек. Инаку, втор настан на кој што сакаме да ве пратиме, овој пат ве праќаме, особено оние кои што не гледат се од Прилеп, поздрав до Прилеп, вели со звуците на обоата насловен е концертот кој што ќе се одржи вечерва од 19 часот во изложбениот салон на Центарот за култура Марко Цепенков. Инаку, на обоа ќе настапи Гордана Јосифова Неделковска во пијано придружба на Елена Атанасовска Ивановска. Инаку на програмата се делат популярни композитори. Би сакал само да споделам за овие две прекрасни дами на кои што имате прилика вие вистински да уживате да се поврзете. Професор магистар Гордана Јосифова Неделковска, инаку дипломирана и магистрира во Факултетот за музичка уметност при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, и тоа се усовршува после нели класата од каде што поминала на професор Кире Давидовски на Академијата Моцарт во Варшава. Полска и БАМФ, Центарот инаку за музика и звук во Канада, добитник е на повеќе награди на државни и меѓународни надпревари. Кога сме кај Елена Атанасовска Ивановска, таа е една од најуспешните и најафирмирани пијанисти во Република Македонија, активно учествува во музичкиот живот токму во Македонија, но и надвор од неа, дипломира со највисока оцена токму на Факултетот за музичка уметност. Во 2005 веку, соби рекол, завршува постдипломски студии во класата на истиот професор. Тоа е за Прилеп, а сега повторно уште еден настан во филхармонијата. Поточно рецитал на рускиот пијанист Евгений Корољов ќе биде одржан токму вечерва во 20 часот во камерната сала на филхармонијата. На програмата ќе бидат 5 антологиски дела за пијано од големиот германски композитор Лудвиг ван Бетовен, чие што творештво годинава се чествува низ целиот свет по повод 250 години од неговото раѓање. Тоа значи дека публиката вечерва ќе има можност навистина да слушне без време менски ремек дела. Инаку едно подсетување, овој познат руски пијанист е роден во Москва, но студирал и нели завршил со образованието го завршил на московскиот реномиран конзерваториум, а живее и работи во Хамбург. Вечерва на покана, претпоставувам на филхармонијата и на
голема чест на оние кои што си обезбедиле карти, ќе можете да имате навистина една ритка вечер за уживање. Цеци ме праша за вардарски пастови, сега јас ќе те прашам дали ти ја гледаше мој термин. А ти ја гледаше? Мој термин. А со сестра ти. Да, и тоа на предпремиера бев, ти кажав, значи една од најдобрите представи, пријатели, последно време, повторно комична, ниту една представа апсолутно не ја правиме подобра или помалку подобра од другите, меѓутоа, доколку сакате вистински да се смеете, јас навистина срце ви ја посакувам оваа вечерашна представа, ако има билет повеќе, ако не, ќе се гледате веднаш кога има следен термин. Стана збор за мој термин во режија на Синиша Евтимов, работена е по мотивите на Лорен Бафи и Висенте Вилјануева, инаку во изведба на Македонскиот народен театар. Така што вечерва, актуелната представа мој термин е во 21 часот во Македонскиот народен театар. Кусо би споделил, вели, оваа драма зборува за невозможноста на човека да обстане внатре во општеството. Секако една, добро, нешто слично една на мала метафора на нашата средина и здравствена средина, систем. Здравствен систем, така е, без да заврши со обсесивно-компулсивно нарушување. Отвара огром број на суштински прашања, меѓу кои дали и покрај стравовите можеме да љубиме, дали авторитетот денес се крие под маската на обичен човек, и на крајот на криштата, дали човекот како на површина ќе ги изведи своите зла, ќе може потоа да живее со нив. Сето тоа е направено во еден интересен, хармоничен, комичен начин. Во представата играат актерите Јордан Симонов, Тања Кочовска, Оливер Митковски, Николина Кујача, Александар Микич, Сашка Димитровска и Александар Михайловски. Фантастично, од срце кажувам. Така е, овде го заокружуваме градскиот информатор, ги гледам и првите реклами, а ви споменавме и предмалку дека утре во филхармонијата гостува камерниот состав на познатиот и реномиран Штегрев оркестар, и токму по повод овој концерт, но се разбира и за другите активности на ГТ институтот во продолжение, односно веднаш по рекламите. Еве на госпоѓа Тања и Марија, само имаме споделив сликата од зад камерите, некако се почнавме мовет, не знам колку може да забележите, простате на мојот изгребан телефон и скршено стакленце, меѓутоа да, ова ми е инвилам на нашите Тања и прости Марија. Марија, дека мојот пријател Филип, кој што е во Минхен, ми вели, Марко, овде започна Christmas spirit, или Божикниот дух, и ми ја прати оваа слика и велам, госпоѓа Тања, како може да дефинираме? How we say the wine? Glühwein. Glühwein. Glühwein, е виното, кој што се дегустира таму. Да. Ein warmer Wein, den Alex extra zu Weihnachten macht. Der ist sehr, sehr lecker. And you have that Christmas spirit, as always. It's a traditional thing in German. Yes, it is. Great. Така, овие прекрасни дами кои што ги гледате, се всушност Тања Кригер, директорката на ГТ институтот кај нас во Македонија, и Марија Чорбева-Пиновска, и со нив не само за Божикниот дух во Германија. Тие на некој начин го донесоа и во нашата земја, затоа што утре имаме еден редок концерт кој што се случува кај нас. Чинам прв пат гостуваат гостувови оркестар? Да, се јастомал, да с оркестар. Ето, така, ќе биде вистинска редка прилика, особено за некој што си обезбедиле билети навреме, бидејќи споменавме дека можно и да е распродаден. Пред се добре ни дојдовте. Welcome again. Може да раскажеме, еве, Марија, Тања, што всушност, во што е всушност посебноста на утрешниот концерт? Затоа што Штегрев оркестарот гостува токму утре во филхармонијата. Das Konzert ist deshalb so besonders, wie das Wort schon sagt. Stegreif benutzen wir als Wort für Stegreifrede oder etwas improvisieren. Und es ist eine ganz andere Art, die klassische Musik neu zu vermitteln. Und zwar, das passiert so, indem die Musikerinnen und Musiker den ganzen Konzertsaal nutzen. Das heißt, sie spielen ohne Dirigent, ohne Noten. Und sie nutzen den gesamten Raum, das heißt, sie bewegen sich in dem Konzertsaal und machen den gesamten Raum zur Bühne. Sie sitzen nicht auf Stühlen, sondern bewegen sich frei im ganzen Raum. Посебен е концертот затоа што и самото име Штеграјф на германски како фраза, значи Штеграјф говор или Штеграјф театар, значи импровизација. Така што утре концертот ќе биде еден тип на импровизација. Музичарите не настапуваат на столчиња, на бина, туку се движат низ целата сала, низ седиштата, низ скалите, насекаде, и целата сала станува публика? Бина, низ публика. Und diese neue Art wird extra gemacht, weil klassische Musik eigentlich nicht so interessant mehr für junge Zuhörerinnen und Zuhörer ist. Und
die jungen Musikerinnen wollen einfach die Musik, die klassische Musik, interaktiver und zeitgemäßer gestalten. Така што младите музичари кои што ќе настапат утре сакаат класичната музика да ја доближат до младите луѓе повеќе, со тоа што на еден посебен начин изведуваат класична музика, не на традиционален начин, mm-hmm. и така се обидуваат да ја направат класичната музика попопуларна. Па и тоа е навистина еден убав начин да се доближат поблиску до публиката и да направат повторни на магична атмосфера, како што кажавме за овој празничен период. Таня Елена, значи, околу 30.000 млади музичари, така? Прилика? Кои што ќе бидат? Скоро 30.000 луѓе? Не, скоро инскозам 10. Тоа е ein Ensemble. Инскозам kommen sie aus unterschiedlichen Orten, Städten in Deutschland. Es sind internationale Musikerinnen und Musiker, die aber alle ihre Basis in Deutschland haben. Und als Besonderes, auch für uns spannend insofern, als dass wir das organisiert haben, ist, dass die Musikerinnen alle mit dem Bus und mit dem Zug gekommen sind. Das heißt, sie sind nicht geflogen, weil sie ein sehr hohes Umweltbewusstsein haben. Од 30.000 музичари во оркестарот имаме задоволство ние 10.000 да имаме сега тука, камерен состав. Тие се интернационални музичари, доаѓаат од секаде низ светот, но имаат место, мислам, пробуваат, настапуваат, местото има во Германија, а инаку се од секаде во светот. Исто друго, пошто се многу посебни, се што не летаат со авион, затоа што се многу свесни за животната средина. And the climate changing too? Yes. Да, и од тие причини не користат авиони и беше многу интересно да се движат. Овој пат не, овој пат со комбинација на воз и автобус. Успеавме да ги донесеме. Great example also is Greta Thunberg. Genau. Така, ќе му дојде. Одлично, ова е навистина убав пример. Навистина, интересно. Марија, станува збор за музичари кои што пробуваат нови жанровски фузи. Значи, споменавте вие малку и за типот на музика кој што тие го создават. Колку се прифатени, затоа што велите тоа се музичари од целиот свет, колку се прифатени на глобално ниво, значи во светски рамки, и колку, да речам, овој тип на концерти се баш вистинска традиција може би во Германија за овој период од годината пред празничен. Така, да. Моментално го имаат својот подем самиот оркестар. Да. Тоа што се специфични, што се многу имаат интерактивни настапи во својот, класичната музика комбинираат со джез, со фолк музика од секаде низ светот и навистина се многу интересни. Секаде каде што имале настапи има прекрасни слики на нивниот вебсайт, се меѓу публиката, не може да се распознаат, една прекрасна атмосфера, публиката е многу задоволна, расположена. И секако и во овој период од годината одлично се вклопуваат. Исто така и во летен период, зашто многу сакаат да настапуваат и на отворено, им дава повеќе слобода, отворениот простор, меѓутоа и во овој период е одлична можност да се случи. Со оглед на тоа каков тип на музичари, претпоставувам дека сакаат да се конектираат со природата и апсолутно, нели, задржување на животната средина. Меѓу другото, покрај овој концерт би сакала да споделиме дека има гостување на писатели и илустратори од Германија. Меѓу другото, кои што ќе видат активности на некој начин потик или, нели, што повеќе да се чита, бидејќи многу често ние знаеме да кажеме дека најдобриот пријател, најдобриот интимен пријател, дефинитивно ќе биде книгата. Wir haben Veranstaltungen für Leseförderung. Man sagt hier, das Buch ist das der beste Freund der Menschen. Also, was planen wir? Ja, wir haben letzte Woche einen jungen Autor hier gehabt, Rasmussen, Jens Rasmussen. Er hat mit kleinen Kindern und Grundschulkindern gearbeitet, insgesamt an 7 unterschiedlichen Orten, an 7 unterschiedlichen Städten. Sie haben Illustrationen gemacht, daraus sind Buchcovers entstanden. Das heißt, der Autor hat wiederum vorgelesen und die Kinder haben dementsprechend etwas gezeichnet. Das war eine erste Erfahrung, die wir in diesem Bereich gemacht haben, die sehr gut bei den Kindern angekommen ist. Heute, eigentlich schon gestern, ist ein neuer Autor angekommen. Er heißt Martin Schäuble. Er ist Journalist und ein Autor, der sich eher an junge Erwachsene richtet, an Jugendliche, aber auch an junge Erwachsene generell. Er thematisiert aktuelle Themen in seinen Romanen. Und er wird hier Workshops durchführen in 3 Städten, in Stipp, Ohrid und Skopje, zum kreativen Schreiben.
За креативно пишување? Да, супер. За одлично. Така, ние многу полагаме исто внимание на читањето, затоа што сметаме дека е многу важно, особено кај младите луѓе. Така што минатата седмица имавме гостин писател од Германија, кој што меѓутоа повеќе илустрираше со помали ученици, со помали деца. Имавме успешни работилници, а сега оваа недела, значи од вчера, на гостини е Мартин Шојбле, кој што е писател и новинар за млади и возрастни. И денес токму е на филолошкиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи и држи работилница за креативно пишување и ќе продолжи понатаму во Охрид, Штип, Скопје, во различни гимназии. Да, да, денес веќе при крај работилницата тече. Дека сме ние тука, тој таму предава. Да, да. Утоа истата ќе биде и во останатите градови. Ќе биде, да. Утре во гимназијата во Охрид, во среда во Штип во гимназијата, во четврток повторно во Скопје. Марија, познати сте и по тоа што чисто давате филмови, проектирате во кинотеката, иако сум забележала и во Култур дека сте присутни. Така, има на неколку места. Може би да најавиме некои од филмовите кои што ќе се гледаат месецов? Also wir haben in diesem zweiten Halbjahr diesen Jahres den Schwerpunkt auf besonders starke Frauen gelegt und wir werden am 19. Dezember nochmal einen Film in diesem Bereich zeigen. Das ist ein Film von Christian Petzold und die Geschichte ist zwar eigentlich eine Nachkriegsgeschichte, aber der Hauptfokus liegt mehr auf der Frau, die eine ganz besondere Geschichte hat und sich in dieser Geschichte besonders durchsetzen muss. Оваа година ни останува уште еден термин во кинотеката на 19. декември од серијата филмови за силни жени. Овој период прикажувавме такви филмови. На 19. декември ќе се прикаже филмот «Феникс» на Кристијан Петсхолд, каде што тоа е на поствоена приказна, меѓутоа во центарот на целата приказна е една силна жена и поинаква жена представена на еден посебен начин. Исто така, некои филмови прикажуваме и во Котур, некои се реприза, некои нови. Und im zweiten oder im nächsten Halbjahr des nächsten Jahres wird das Hauptthema Diversity sein. Da müssen wir aber noch die speziellen Filme genau aussuchen, deswegen wollen wir noch nicht zu viel darüber verraten. Следната година темата, почеток ќе почнеме со темата различност или диверзитет, меѓутоа се уште не сме ги избрале точно филмовите, еве нека биде изненадување тоа за од јануари. За од јануари. And embrace the diversity. Само пред да ви испратиме, споменавте на 19-ти ќе биде проекцијата во кинотека, а на 20-ти веќе имате една фина божикна забава кај вас и може да ги поканиме и останатите гледачи затоа што велите дека тоа е од отворен карактер, секој некој што сака да доживе божикната атмосфера на ваш начин. Јас би ве прашала и конкретно за таа забава, но и генерално постои ли нешто како традиција кај вас во Германија што нели ја пренесувате во нашата земја, нешто што ве отсликува во нели тој предпразничен или празничен период. Може би некој специјалитет. Особен Weihnachtsfest, was ist so typisch für Weihnachten in Deutschland, was wir hier. Also typisch für die gesamte Weihnachtszeit ist außer dem Glühwein, den du vorher gerade gezeigt hast, das Plätzchenbacken und Christstollen zuzubereiten. Mein Vater macht jedes Jahr ungefähr 20 dieses Jahr, glaube ich, 22 Stück für die Freunde und der Familie. Auch wir im Institut bekommen jedes Jahr ein und meine Kolleginnen und Kollegen sind darüber sehr glücklich, weil das was ganz Besonderes hat. Da se potrudam, nešto je sad da tumite 24. može bi neko ili period za Božik, nešto dobro. Se konektirame sa familijita, nešto vareno to vino i to je ta prilika. Prilika je to, samo imaš i jedan vkusen kolač. Tako? Da. Mala šega Elena. Osven vareno to vino, tipični se i tije malečki kolačinja so formi, plecjen, a isto tako i jedan Božiken kolač so puter i... Субогрозија, кој што таткото на директорката со задоволство го подготвува, му годинава 22 такви колачи ке подготват и ние секоја година добиваме во институтот по еден, сме многу среќни за тоа. Aber natürlich Spaß beiseite, wir werden am Ende dieses Jahres am 20. Dezember noch eine Weihnachtsfeier machen und wenn ihr Lust habt, die ganz besondere Atmosphäre, diese Weihnachtsatmosphäre nachzuempfinden, könnt ihr zu uns ins Institut kommen. Es gibt Glühwein, es gibt
den Weihnachtsmann natürlich für die kleinen Kinder. Es gibt ein paar Geschenke, Süßigkeiten, Plätzchen, Schokolade, aber vor allem auch den Glühwein. Така, значи ве поканувам и сите кои што имаат интерес да ја осетат таа предбожична атмосфера на 20 декември во 19 часот во на Гет институт ќе има варено вино, ќе има колачи. Ќе има колачи, чоколади за најмалите и дедо Мраз. Ќе дојде и ќе има. Во секој случај ќе биде едно фино дружење предпразнично. Фала ви многу. Ви благодариме, да, само да прашаме секако и до тебе Марија прашањето. Госпоѓа Тања, дали ќе се вратите можеби во за празниците со семејството можеби во Германија да бидете присутни на Крисмас маркетот кој што е апсолутно актуелен до Божиќ. Или ова година станува. Nein, ich persönlich mag eigentlich es lieber den Sommer im Sommer zu sein und fahre immer irgendwo hin, wo es etwas wärmer ist. Haben wir vorher gerade drüber gesprochen. Директорката повеќе ужива во топло време, во лето и предпочита да патува во потопли краишта. Ich war gerade zwei Wochen in Deutschland. Но веќе беше две недели во Германија. Јас како да видам дека утринава во Минхен има снег? Yes. Ich war така што ве разбирам тоа што сакате на фотото. Vielleicht heute Nacht soll es vielleicht das erste Mal schneien. Денес би требало да бъде. Да, добро. Разбирливо за што сакате на потопло. Фала многу, девојки. Yes. It is snow. Супер. Марија, ти за празниците? Па тука најверојатно, може би на планина. А, супер, супер. Ништо, каде да бидете, ако не се видиме, навистина ви посакувам. Па, 2 декември сме, така што. Еден празничен ден имаме сега на 9 декември. Толку е бајна. Фала ви многу да појдете во филхармонија утре, појдете и на таа Божиќна забава која што ја најавивме. Доста настани се случуваат во организација на ГИТЕ институтот. How can we say cheers in German? Prost. Prost. Прост. Прост, тоа го знае. Наздравуваме, уживете во следните содржини. Следува видеото кое што го посетуваме на нашата ликовна уметница. Анита Огњановска веќе ни е во студиото. За многу куса и соне. Thank you.
Може би, да, ве со Саше погодуваме Winter from Vivaldi, може би да беше зима. Сега знаеш како ми правиш? Може би есен. Знаеш како сега се обидувам, знаете ли виенскиот концерт кој што се случува секогаш на почетокот на годината и многу често знаме и со моето семејство сигурните ќе се поклопиш и ти, нели кога имаш на прва новогодишна прво новогодишно утро, да, и се сеќавам со моите ќе седнеме на утро, да, ритуал и ги погодуваме песните. Не знам на убавиот, се јасна на српски го знам бидејќи на лепом плавом Дунавом и така натаму и се ги погодуваме, мислам баш така темите, а треба да видиме која беше песнава. Убаво колаборира со дефинитивно ова творештво на нашата Анита. Се надевам уживавте во тоа кусо видео, која што инаку до крајот на оваа недела ќе имаат можност гледачите да го гледаат секојдневно. Ви ја представуваме нашата драга Анита Огњановска или нашиот ликовен уметник на неделата, чие што дело споменавме кога влеговме во студио, некако вака свежина не баш свежина. Ни донесовте и тука и на зидот и се надевам преку екраните така вибрираме. Анита, добре ни дојдовте. Добре, добре ве најдов. Ви благодарам на поканата. Прекрасно изгледа овој кадар со вас. Може ли сега да погодиме со сите? Да, не знам дали не гледавте, ние нешто си коментиравме, на што не асоцира. Не успеавте. Не успеавте вака сега. Ние со сите секогаш се обидуваме, нели, бидејќи секогаш имате вие свој собствен креативен универзум додека ги создавате овие дела, со сите секогаш се обидуваме ние од призма како гледачи, нели, да речеме ваши фанови, да дадеме некаква. А и од тоа некој кусо време кое што го имаме да го 3 минути, потоа Андреј и Кристијан ќе ни кажат, ајде вака. Значи, има некоја море, има некоја длабочина, немирно, како што се нарекува изложбата, ама нешто со црвенава боја ни е немирно, вулкан да, некој. Нели не, тоа споменавме? Сега не ми се неспокој, неспокој ќе кажам. Меѓутоа, или немирно море, предходно кажа. Бидејќи тука гледаме некаква си водна површина која што е... Не, гледате и мене ми уди да се свртам. Ако, така, слободно. Бидејќи... Ако имате нешто да ни демонстрирате, да ни покажете, јас и некои птици најдов. Има птици? Птици, едрилици, како да видов бродчиња, некои така... Анита, како е приказната? Има ли воопшто име ова дело кое што ни го одвоите? Сликата се вика Славење на животот. Далеко од нашиот неспокој. Добро, значи со сликава баш виката дека доминира нели таа црвена боја. Токму тоа сакам и со црвената боја да ја прикажам страста кон животот и во животот. Значи да се ужива секој момент во животот, ништо да не се здрема, да не се зема здраво за готово, нели она баш ситниците за кои што се нервираме во денот. Токму така, значи и ситниците што ни се случуваат да не ги и тие се значајни и се важни, ништо да не земаме нели здраво за готово, напротив да уживаме, да правиме убави нешта, да ги продлабочуваме врските со луѓето, со пријателите. Подлабока конекција. Убаво кажавте Анита, сепак тие ситници го прават и го чинат животот, нели затоа што така, од секоја таа ситница која што ад хок ќе ни дојде во текот на денот ќе научиме нешто и добра и лоша работа, меѓутоа верувам дека сето тоа создава и кај вас еден собствен креативен универзум. Инаку, ќе апострофираме повеќе и на длабочиновија 30-тина дела масло и акрил на платно е сочинуваат на самостојна вели изложба на Анита Огњановска, која што беше поставена во ликовниот салон токму на НЛБ. Ако не се лажам, ова е делот оваа фотографија е конкретно дел од изложбата Длабочина, еве и оваа фотографија исто. Да, ми се гледа таа убава црвена боја страст, која што жари, да, и страста, да. Анита, на овој начин ја стартувавте годината. Длабочина е всушност вашата втора самостојна изложба. Првата беше во 2015 година. Знам дека може би за уметниците не треба да се прашува зошто сте чекале. Тоа е нели момент на инспирација. Меѓутоа, планирате ли или дали после Длабочина веќе работите и на нешто ново? Значи, да, точно е дека подолг период може би помина од првата до втората самостојна изложба. Некако тешко се наканив, ето така да кажам. Меѓутоа, тоа не значи дека не работам. Значи, многу интензивно работам. И после ова, значи, изложба што имам в почетокот на годината, многу нови дела имам. Во преговори сум за нова изложба во 2020 година. Така да нема толку да чекам овој пат, да бидам искрена. Да, животот е навистина комплексен и интересен, нели во своја форма, меѓутоа
поминувате нис некаков интересен период или етап од вашиот живот, создавајќи ја длабочина, меѓу другото, да се пронајдете во некоја друга форма себе си, бидејќи ние, повторно ќе кажам, еволуираме секојдневно. Нели во случајот вие како сопруга, како мајка, како пријател, како едно битие што се вели? Така, нормално дека сите еволуираме, сите се менуваме, ни се менуваат и емоциите, работите како ги доживуваме. Значи, инспирацијата и мотивите за моите дела ги црпам пред се од животот, како што и вие кажавте. Работам, значи, моите дела можам да ги сврстам во повеќе циклуси. Значи, имам циклус леснотија, каде што преку пеперутки, значи, сакав да ја прикажам таа леснотија и убавина, што, нели, треба да ја чувствуваме во животот. Потоа, течење на животот, каде што инспирација ми беа рибите. Потоа, значи, имам од некои пейсажи, инспирација од природата, портрети, каде што сакав токму да ја доловам, нели, душата на луѓето, и така се вика тој циклус душа. Каде што ви инспирира? Што, добро, извинете. Каде што токму сакам да ги представам на некој собствен или начин, не многу реалистичен, емоциите на луѓето, значи, радост, среќа, тага, надеж, нели, се она што заљубеност, значи, имам слика што се вика заљубен, и сето тоа, значи, ми е инспирација и сакам да го пренесам и го пренесувам на моите платна, нормално. Што ви инспирира за во моментов за она што веќе го подготвувате, односно таа нова изложба која што ја најавувате во 2020-та? Значи, оваа новата изложба, инспирација ми е дека не постојат граници за никого, дека секој може да биде тоа што сака и да биде слободен во тоа, и дека едноставно од него зависи. Да, многу мина ќе кажат, особено големите уметници, апропо како и вие, дека е убаво споменавте експресија или емоција секаква што вибрира кај секој од нас. Меѓутоа велат дека и во тага навистина се создаваат најубавите уметнички дела. Ќе се сложите дека навистина знае тој избор на немок, значи, понекогаш на афектна состојба. Било таква емоција е подобра од никаква емоција. Значи, најстрашно е кога немате, кога сте празни. Кога сте безчувствите. Значи, нормално дека и тагата е дел од животот и е инспирација за многу дела. Меѓутоа, како вие тоа и таа емоција ќе ја представите на платното, навистина зависи од вас. Дали ќе дадете една или тажна нота, или од тоа ќе направите некоја хармонија на фотографијата. Токму така. Значи, хармонија, имам и циклус хармонија. Навистина? Да. Чекате сега да видиме. Не, добро тоа. Тука не е, тука добро. А може ли колегата Мите баш да ги прикажеме, не знам дали споменавте портрети кои што ги имате некој, дали може би ова што го имаме во моментот? Па имам и други да портрети, меѓутоа и оваа слика е делот тој циклус на душа, каде што се вика молкот на близкоста. Значи, токму тоа ми е представено. Ова ми е исто делот изложбата Длабочина, значи, се вика Замислени светови. Анита, во која техника најмногу сакате техника да создавате? Техника сакам најмногу, значи, 90% од делата ми се масло на платно. Значи, тоа ми е нешто што најмногу ми лежи, работа ми со акрил, меѓутоа повеќе некако масло на масло на платно, така ми дава некоја поголема тежина, сакам архитектура некаква, значи, на сликите, значи, не ми се мазни, така се по... и така, тоа е тоа што... Поаѓате од некаков план пред да почнете да со вашето перо сликате, или апсолутно е моменталниот занес кој што ќе ве поведе? Значи, може би знам што сакам да кажам, што сакам да пренесам, меѓутоа како тоа ќе го пренесам и како ќе биде крајниот исход, навистина е некако спонтано. Емотивно, нели, со во наплив некој порив што ме тера да сликам и се менува. Да, знаете зашто ве прашав, да ви сакам буквално да влеземе во вашиот интересен натрешен свет. Дали на пример имате бележник кога шетате со вашите деца, со вашиот сопруг, патувате и така натаму, моментално нешто ќе ве предизвика па да го запишете како реченица или мала дефиниција за нешто што може ќе сакате да го пресликате? Не, да бидам искрена, значи не правам така. Моментот, сето тоа што, ето како што кажавте, се го доживуваме, ни се случува, не исполнува, не прави тажни, среќни, значи сето тоа, нели, го чуваме некаде внатре и едноставно доаѓа време кога треба тоа да излезе од вас и да го пренесете, јас во случајев, нормално на платната. Анита, нас ни е особено драго, мени на Марко и на целиот тим од 90 минути, кога ја започнавме оваа емисија и кога го воведовме овој момент со уметник на неделата, навистина наидовме на
добар интерес, одличен би рекла од јавноста. Сфативме дека навистина уметниците можеби недоволно се промовираат во медиумите, но од друга страна пак, како ја следиме веќе се повеќе таа сцена, сфаќаме дека навистина Македонија може да се горде, бидејќи има навистина многу талентирани луѓе. Убаво кажува, бидејќи сега сме и ние пред предизвик дека сакаме да ја испромовираме нели ликовната. Да, јас исто мислам дека се помалку е застапена уметноста на сите медиуми, за жал. Па дури и кога еве и бидејќи одам често и на изложби, тој сака да прави што има, значи телевизија. Па добро, посетители има, меѓутоа може би телевизиски екипи, новинари, медиуми кои ја покриваат токму таа област, мислам дека навистина има малку. За жал. Како? За жал. Може би нешто со се обидуваме да нешто да промениме во нашето општество. Тоа ни беше во насока на прашањето следно за вас. Што последно посетивте како? Па сега последно, значи бев кај Миро Масин на изложба. Да. Интересен наслов на неговата изложба. Да, да, одличен и наслов и преубави слики, значи навистина и многу дела, многу работел Миро. Секоја чест, значи бев стварно воодушевена. И имам, мислам, дома имаме слики доста од Миро, така да мислам стварно еден од авторите од што работи, вредно работи. И работи и навистина го оценам и ми се свиѓа многу дела. Има остарано белек, навистина. Уланита, сепак сте дел од ова, да кажеме, урбана градска средина, многу добро знаете медиумите, особено во 90-тите, па и да речем пред 10 години и тоа како знаат да прават и автентични, конкретни емисии за уметноста, па имаше и критики, и осврт, и навистина беше важно тоа. Дури да ви е сатисфакција да слушате некому или како е доживел? Сега, за жал. Не знам, јас барем не сум прочитала нешто, мислам, однака баш осврт. Така. На знаете како ќе издржана критика. Знаете како многу мина ќе кажеме, народот треба критика. Секој од нас е народот. Сите ние го сочуваме народот, така што не би требало да изгубиме таа една нишка која што ни дава пулс нели за животот. Добро, нормално контактот пред се кога јавноста ќе ги видат делата, значи тие што ќе дојдат на изложба, многу е важен, значи импут некаков што го дава и навистина е многу убаво кога ќе слушнете дека им се допаѓаат сликите, би ги ставиле на својот зид, значи едно е некоја слика да ви се допадне, а друго е да сакате навистина да ја гледате буквално секој ден. Да. Значи има стварно има разлика. Голема разлика. Ние ќе се обидеме денес секојдневно оваа работна седмица да можеме да ги гледаме секако вашите фотографски дела. Се надевам дека што почесто ќе имаме прилика да ви имаме во студиото, што велите дека веќе 2020-та веќе ја реализирате. Да, веќе сум во се надевам дека Длабочина ќе патува. Не знам дали имате можеби некаква агенда за патувањето на нова ликовна изложба. Па, навистина немам сега во некакви преговори сте можеби. Преговори сум, да, некаде во другите градови во Македонија, значи првата изложба ми беше во Кавадарци, одлично, во Домот на култура, значи не ја направив во Скопје. Браво. Меѓутоа беше навистина многу убаво искуство и така многу топол прием и се надеваме. Би сакала повторно, мислам. Како не? Заслужува повторно, со се кажуваме, не треба се да биде фокусирано во нашето Скопје. Дефинитивно има така. Културни установи, платформи на кои што може да се изложат. Така. Знаете како велите, некаде сега во интервјуто, се надеваме дека ова година, крајот на оваа година, ова всушност ова ваше појавување, излегување да Телма ќе ви остане некаде во мноријата и така ќе си го спакуваме како ете наша заедничка дружба и се надеваме еве убав помин за празниците уште од сега. Ви благодарам и вас, значи и вам, ви благодарам што ме поканивте, што бев дел од оваа емисија. И ќе бидеш до крајот на неделата. Да, така е. Неделата, голема чест, ви благодарам. Анита, ви благодариме многу. Како рековме, Славење на животот. Сосема спротивно до нашето ние. Славење на животот, тоа е делото на Анита Огњановска, кое што ќе го краси нашиот зид на уметноста во текот на овие 5 денови и навистина сме благодарни за тоа. Ќе ви спратиме со музика. Да. Не знам колку имате прилика во денот да се релаксирате вистински со музика. Па сакам да се релаксирам, па поготови додека сликам. Ау, значи, да, мислам дека сакам. Едното со другото да ратува. Колаборирај тоа како. Апропо, муабетот дека недостасува повеќе термин во медиумот за уметност, а мислам дека ќе се сложите дека и за музика исто така. Така е. Па се обедуваме да направиме ние повторно еш една колаборација. Што ќе беше следно, Андреја Христијан? Teenage Fantasy од Джорджа Смит. Одлично. Джорджа Смит, ако не се лажам, не знам само да ми кажете вистински, дали е една од керките на Вил Смит?
А, не. Не, тоа со сигурност не можам да кажам. Знам дека ми кажа, ми тоа никак не никаде не го. Праша си на Google. Јас мислам дека нема тогава керка Вил Смит. Така и јас мислам дека со оглед син. Да. Има знам дека три дечиња, меѓутоа сите се некаде на 15 годишна возраст. Не знам кој ми каже, а сведам истото како Анита, тешко некако. Одлично, дама која што имаше убава актуелна година. Да, дефинитивно. Да. Инаку ова се Андреја Коевска и Кристијан Шевченко, нашите музички артисти на денот во продолжение нивната втора изведба. Уживајте. Of my lunchtime, I bought the girls about a chance and get upset when you didn't text back. And I was warned by my brothers to find another lover. Stop falling for these boys who didn't want the same as me. And I was warned by my brothers to find another lover. At the moment I don't know me, and I was told by my father, if I look into the future, do I really see this boy that I think I've fallen for? And I was told by my mother, if I look into the future, is the one just to fit in. There's no need to rush. Take your time. Life's a big alright. Sit back and enjoy the vibe. We all want a teenage fantasy. Want it when we gonna have it. Cause when we got it, we don't seem to want it. Nah. We all want a teenage fantasy. Want it when we gonna have it. Cause when we got it, we don't seem to want it. Nah. We all want a teenage fantasy. Want it when we gonna have it. Cause when we got it, we don't seem to want it. Thank you.
сещам, би можел да видам. Е бело, е жълто, е църно, е дело, отдело. Сребрено, кокоска, златно, коака, зелено, отборно и плаво форма. Нищо, що можеш да любиш, е човек, е злато, е спокой, е успех, е форма. Ма, всъщност е лото, същина, девойка, природа и вода, и контакт и вина. На нищо не сака, да камо да може, мраза без диво, да се множа. Сака да зна, все за мене и се добре мудрост и люба. Самите е вливание, но ке со затворени очи. Никако нема да дойде при рака. Имаме имидж, паблик дисплей, за нея мое сърце и карти за лев. Ние сме деца на странство и раздълба. Тук до срекята. Странство и разтълба. Не позна ми рече дека сум се викал Иван. На смевките, защо не беше не близен. А се стърча и жаре пред мен. Го разпосла, се трошав на бързо. Тагата ни е тромава. Но беше близко до една висина. Над градът отровен, нека виси вистина. Висевме двайцата, вистина. Висев после сам, повеке от една недела. Лани е по-добран, полн болни без чувства. Още друго свет, цървен, от нефт и страх. Ние не сме биле сами, още по-малко сме двайца. Я свъртев играта, та некъде до средина. Сега та е тамо, а я съм нам. И двайцата сме убедени, дека по-добро е пака. Може би се нема себе, но затоа има друг. Чувам ночи в земля, да чувам твой друг. Ние сме деца на странство и разтълба. От тук до срекята. Инаку со Цеце, минатата седмица најавивме за музичката ПИН конференција во склоп на 21-то издание на Таксирот. Гневме Лука, веројатно добро поминал, ќе го прашаме на дебатите кои што ги имал секако нели во склоп на нивниот настав како фангшуи. Меѓутоа, овие 90 минути повторно и оваа седмица ќе ве однесат во духот на Таксирот, ќе имаме повторно гостување кое што меѓу другото сигурно ќе го најават оној богат музички избор кој што го донеса оваа година. Околу добриот музички избор, култивираноста, ретро разговорите секогаш за нашето прекрасно и автентично Скопје. Колку како автентично денес не знаеме, меѓутоа автентично кој на секој начин некако си го доживува или си го дефинира истото. Денес преку низ негова призма како и секогаш вистински боен човек кој што е некаква, па ќе кажеме, ни градска урбана легенда низ сокаците и булеварите низ Скопје. Можам да кажам дека сериозно може да даде вистински пулс на разговорот, бидејќи секогаш има богата архива да раскажува од младоста и да направи добра компарација за младината тогаш, младината денес,
Да, а и дефинитивно Милорад Цајча Цајо, нашиот следен соговорник е и познат по тие ретро забави кои што ги организира во Скопје. Цајо, добре ни дојде и честитки за добро завршената последна ретро забава We Are Family, така се одвиваше нели годинава слоганот. Да, како си поминавте? Беше ли тоа една фина фамилиарна дружба пред се затоа што целта беше да се обединиме сите ние луѓето како едно големо семејство кое што знае да се забавува на добра музика. Прво добар ден на двајцата. Добар ден. И на сите гледачи. Да. На сите гледачи на Телма телевизија и овие 90 минути се прекрасни. Забавата помина убава, беше во помал обем. Беше во малата сала, негде околу 1000 луѓе, може повеќе беа. Имаше едно убаво темпо. Од моја страна се надевам дека беше добро организирано. Имам пофални зборови од многу луѓе што беа. Буквално беа генерација од 30 до 65, па можда и 70 години. На вистина се? Да, имаше генерација од 49-та родени, 50-та, 51-та, 52-та, 53-та. Баш како едно семејство големо. Па верувате сега овака се може не би изгледа многу стар, ама јас имам 56 години, 57 е работа. Така да, моите генерации... Бројката е толку фиктивна, како се чувстваше многу важно? Моите генерации, значи, буквално од 60 до 75 година, значи, луѓето кои се родени во тие декади, беа присутни таму и се журка, баш онака опуштено. На Скопје му фали таква забава, бидејќи немаат каде да се видат. Луѓето доаѓаат на овие забави, буквално... Да се гледаме едни со други некако. Се е тоа луѓето... по мобилни, социјални па затоа, мрежи. Затоа беше оваа песна од Sister Sledge, We Are Family, инспирација да го направам тоа. Бидејќи порано, се си кажате, многу често се одеше на гости. Да. Сега луѓето нема не, време за... слави ние за гости да појдеш кај никога. Немаат луѓето време да одат на гости. Барем неделно, мислам дека 2-3 пати во неделата се одеше на гости. Сега луѓето некако како да изгубија се од туѓија. Јас шо викам, буквално го свати оно што го учевме ние на времето марксизот, отуѓување. Се отуѓија луѓето, мислам дека веќе немаат време дури ни за себе. Имаше пред некој ден една интересна рецензија. Изговори. Да, кратка рецензија, куса рецензија начекав на... не знам на кој сайт, за филмот Blade Runner. Тоа е, кажуваат, да. Дека во филмот се предвиде и нивната каква ќе биде. Точно. И убаво кажуваш за марксизмот и така натаму. Меѓутоа, ние сакаме денеска со твој разговор да евоцираме добри спомени за какви фотографии сме извадили за да уживаат нашите гледачи. Да. Верувам дека ќе уживате, пријатели. Баш ме радува ако сте извадили интересно. Да, буквално, не знам, направивме на рекапитулација секако со твои фотографии неколку. Да. Меѓутоа направена комбинација од фотографии од Скопје. Меѓу другото, и покрај тоа што рековме денеска ќе дадеме критика, меѓутоа не се откажуваш од упорноста да му дадеш на Скопје една свежина во поглед на музиката, бидејќи музиката едноставно е навистина нешто што спојува. Ева во Старо Скопје. Ова е сега времето 70-тите години на Скопје. Оваа улица веќе сосема другачи. Која оваа улица? Ова е на кај Црвен крст и кај градска болница. Да. А ова значи сега овие убави моменти е. Ова јас не го паметам, бев многу мал. Тука негде значи да, ова црно-бела фотографија што ја видовте со тие автобуси фапови сум се возел на времето и тоа живе во Козле, а тоа е тука во близина на студентскиот дом Гоце Делчев. Видете го плоштадот. Плоштадот прекрасен, да. Преубаво во ова време, многу малце се сеќам бидејќи бев многу мал. Тие автобуси се никој старите генерации се сеќаваат, имаше пола карта. Автобусот беше 4 банки. И тоа се така се викаше во тоа време, 4 банки. Значи прво јас со тоа. Жетоните. Не, жетоните се после тоа. Само наплата тоа се викаше. Тоа е друго. Добро. Само наплата. И ти си купуваш карта, билет, натре, ја пошто сум дете мало од прво деление, идев кај дедо ми да слушам приказни. Иначе сум роден Карше и Соборна црква, кај што е сега Граве и оној винил како се вика. Винил кафичот кој што го затворија, да. Таа е една зграда стара, тука живееше покојната писателка Катар Менова Мисиркова, јас сум во таа зграда роден.
63. година, на 16. јануар, се роди Милорад Цајев Цајев. И Цајев не пристава да пулсира. Инаку, гравитирам во градот многу одамна. Тоа голема среќа на мене е тоа што имав еден вујко покоен, кој многу ме сакаше, имав плава виткана коса и како мало дете ме шеташе пред Кенан Корзо и пред Грација. Еве ги тие фапови автобуси. Е, тука беше две банки автобус, а за старите беше четири, па после дојде три банки, па шест и така. Натака почнаа да се качуваат билетите во автобусите. А Скопје е некогаш и многу одамна. Сега ретроспектива правим една, ти враќаме спомените, навративме Лили кога си роден, пратете како го, мислам, си расте. Ева на зграда, ева електростопанство зграда. Знаете што, ева го, гледате како паркинг. Е, ова да, ја го памтам, ова е стоковна куќа НАМА. Или тоа беше Народен магазин, скратено НАМА, стоковна куќа Скопје. Прво се вика НАМА, Народен да, магазин. Да, мојата баба била шефица таму негде, тоа знам. Нешто во некој модел. Сите пазаруваа во стоковната куќа. Иначе ова што гледа тој е снимци, значи буквално е одгоре од терасата на Кае, на стариот ова, да, ресторан. Еве го црвениот познат автобус, да. Значи еве гледате како било убаво Скопје. Луѓето знаеа да се радуваат и со малку. Сега луѓето мислам дека тотално станаа робови на пари. Како дишаа Скопјани генерално, не само Скопјани, него луѓето па, во ова време како дишаат сега? Трговски центар отворен 1973 година. Пратете, видете, ова значи кога се праше значи реката Вардар буквално она кеат, работење негде ми се чини десетина години да се направи така убав ки. Е, ова е баш тука кај Мистичева палата, кај Тренд. Е, кај Тренд, е да. Тука беше една барака, тоа беше хотел Македонија. И тоа е фактички кога се случил земјотресот, хотел Македонија паднал, па после тоа ја направиле во бараката, таа барака беше во рамките, мислам, на Хуро Метропол и после тоа е... Еве си Цајо со твојата... Да, ова се вака, градски урбани ликови, гледајте, ова е таверна, дискотека, таверна, се наоѓа... Па да. Да, не го губам јас темпото со моите пријатели. Да, затоа што видиш, тоа порано го имаше, сега некако го нема. Е, ова е во булевар пред врата. Ова е во булевар пред врата. Еве, Пиже, Лауда, Лјупа, ја, сите сме тука собрани горе во булевар. Ова е Роберт, таму е Наче, еве го Каменјар. Да. Ова е кај Соме... Кај Соме во кафичот, сега не ми текна како се викаше, одма беше до Тропикана. Имаше некој специфично име, али беше прекрасен и беше ин место. И во тоа време се правеа журки забави. Е, таа вечер не бевме на работа, што се вика, ни ја, ни Каменјар. И така малце дружба беше кај Соме. Мислам дека беше ово понеделник. Вие се сеќавате? Вие се сеќавате ли некогаш да сте излегувале во понеделник, а да биде холи? Може би фативме некој времење, може би да. Имаше да, некоја година имаше, излегуваше да. Во понеделници, да? Може би сигурно не со таков интензитет, да. Да. Макар што имаше забави. Еве, јас и понеделник беше ден за кино. Значи кино Вардар 1, 2, Бамби, Парадизо, како се вика, култура. Значи горе кино Милениум после тоа кога се отвори. Ние го викавме кино центар. Понеделник беше ден за кино. Буквално беше навалица за купување билети за кино. И сите се знаеа со девојката, си одиш у кино од 8 до 10, завршува представата и одиш, одиш на журка. Нема журка. Нема. Не, во тоа време немаше. А, да, вели што беше само кино. Забави се од 86-та година кога почнав да ги правам. Има до тогаш се бркаат последните автобуси до 11, ако ти избега автобусот вечерта во 23 часа. Пешки, деве, и Саше, вели да. Знаеш, и ние сме слушале од наши родители секако вакви приказни, Корзо и така натаму, меѓутоа многу интересно било дека во диско мора да влезеш со придружба, така? Да, да, тоа мораше да имаш девојка. Или може иначе, да влезам со другарката или моја. Или можеш да влезеш со некоја девојка, пријателка или некој дечко ако дојде со две девојки, па да ги замолиш за да влезеш.
Иначе немаше пуштање. Без девојка никакво влегување во диско. Немаш, тоа веќе изумрет. Негде да ви кажам, мислам дека негде 83-та, 4-та се изгледа тој ритам. Знаеш што ни ми се допаѓа само денес? Тоа што ги дефинираме луѓето денес толку многу по физикус и така натаму. Значи, може да појдам во шапка и во тренерка, ако го носам култивираниот дух. Не знам денеска тој фейс контрол за тоа кој треба да влезе или не треба да влезе, некако ми е несуштински. Секогаш постоело, тоа секогаш постоело. Марко, секогаш постоело, затоа што, знаеш што, свежината ја нема кај луѓето. Ја нема на смевка. Знаеш, она, знаеш што беше убавината порада која се држа луѓето? Не пате од комплекс, само бендисување. Нарцисоидност е многу голем проблем. Сега мислам дека во Скопје толкав интензитетот, не памтам вакво нешто што се случи. Многу егоистична структура се создадовме. Многу егоистична, да. Мислам, нема човек кој не е егоиста на свој начин. Абсолютно. Мислам дека луѓето толку се излитоперија себе си, не можеш дури да ги препознаеш. Еве, вчера бев јас ке мене во Старо Мало, што се вика на Јури Гагарин улица, во Козле. Порано живеев кај, како ја викаат, на Петар Гошев улицата. Со чисти раце? Да. И буквално не можев да верам колку се изменети, ги нема старите мои комши, се оцелиле, све некои нови се дојдени. Скрос се сменето малото, не контактира. Порано ние во улицата, немаше комшија со комшија. Малска дружба имаше, да. Комшија со комшија, барем во денот, два пати ќе се виде или ќе поминеа на кафе да се видат. Комшики, знам мајка ми, памета ми, тетка ми, ќе дојдеше покојна тетка Добрила, да кажам, или тетка Живка, било кој ќе дојдеше кај некого на кафе. Имаше добар ден, добрутро и добро вечер. Денот ќе ти посеќа добри вибрации. Не памтам сега кај мене во зграда некоја дете да ми каже добар ден или добро вечер. Таа навика се изгуби, значи таа култура ја нема. Ние бевме деца растени, значи кога се враќавме од основно училиште, како што одиш по улицата, значи сега излегуваат комши од она што се вика од нивните куќи и мораш да ги поздравиш. Мора да им кажеш добар ден или добро утро или добро вечер. Тоа беше културата, дневната култура наша. Цај они замина времето, само ке би сакал, како што ти кажав, и телефонски етапно да ти правиме гостување и да евоцираме спомени за старо убаво Скопје. Само да те прашам, ако треба денеска критиката да ја упатиме, ке бидат кон за апропо забавите и така натаму? За изумирање може би на тој дух? Па забавите, верувате, мислам дека другата година ќе правам 40 години, понатака не знам. Значи ќе правам 40 години од мојата прва забава, во октомври ќе биде, значи од таверна. Го правам ова све со љубов за Скопје, за градските луѓе да си се видат на едно место, бидејќи немаат каде да се видат. Кафеаните и кафулињата веќе можеш една структура на луѓе да видиш 5-6 луѓе и толку, али генерацијски како што биле порано Корзата, Ванила, Бони, Пирамида и така натака, веќе го немата. Тука се гледа сите. Затоа овие забави се чисто да се видат луѓето. Јас убаво напишав на почетокот. Една приказна, многу зборови. Сајо, да се гледаме почесто. Благодарам, што денес од работа дојде специјално за, 90 минути да, еве, некако со твои зборови да му дадеме некако и опис на денот. Те чекаме повторно, може би, до крајот на, годинава. Ви благодарам многу на поканата. Во секое време. Во секое време. Вториот блок на реклами, а потоа и официјалното видео, првенчето на Андреја Куевска, нашиот музички артист на денот, I Know, и секако разговор токму со нив тука. Уживајте. Like a star hiding in the dark, I can see you clear enough. Trying to keep you far from my mind, but I find it very tough. Give me your inner qualities, and my best is what you'll find. Well, there's no guarantee, this might be our time.
in your eyes. I got your secret desires. No fear, no sacrifice. What's burning in me is pure fire. Знаете што да како да флиртувате со така во Амстердам флиртува, не само во Амстердам, денеска тоа е модерен флирт е тоа. Да, јас знаеш какав да споделам, кога излезе официјално песната Андреја, кој месец беше? Април, да. По медиумите се пишуваше какво деби на Андреја и многу ми е драго што имаме ваква музичка младина, што имаме вакви артисти, чие што време допрва доаѓа. Нашиот музички артист на денот... Ненко постарите. Андреја Коевска, заедно со незиниот најдобар пријател, Кристијан Шевченко. Драго ни е што денес, е уште еднаш да се пофалиме, се дружите со нас, но и ние со вас и целата јавност која што во моментов е на фреквенција на Тилма. Андреја, април некако ти го промени, може би, даде нова насока, нова димензија на животот твој. Дефинитивно ми го промени, буквално првата шанса, т.е. првиот чекор за да ми се оствари мојот сон. А мојот сон е да ми секако да станам пејачка. И... Да царувам. Да владеш со својот собствен музички и креативни музички. You know, I know, знаеш што поседуваш? Па се надавам дека знамам, а секако што и да поседуваме треба да го негуваме, да го вежбаме, затоа што ако не вежбаш тоа што го имаш, джабе. Да, нели се вели талентот е 1%, се останато е работа, дефинитивно. Кристијан Шевченко, пријателе, тица ми вели Шевченко, викам, чекай, кој имаше вака презиме Шевченко? Футболер. Футболер имаше, така? Футболер и тенисер, татко ми е тенисер. Навистина? И па зато има нешто тука. Јас музичар, бизнисмен, иден, ќе видим. Супер, знаеш што ги прашав, тица? Што? Дека тица знае дека се обидам година за да научам сигурно гитара, меѓутоа нели треба време посветување, како што велите вие, дека научиле единствено денеска YouTube туторијал. Па, ми ме чудија. Денес... многу работи научи од YouTube туторијали. Да. Никаква музичка заднина немате или конкретно, ајде, едукација, образование, ако треба да кажеме, се тоа сами некако вешто си го научивте? Ти или јас? Андреја, веќе? Јас прво, јас... Сериозно се учиш, така? Да, на факултет сум јас, на ФМО, што си го викаме, ама не, јас, например, одев во нижо музичко 4 години, нешто така. Ама одев на клавир и мене клавир не ми е омилен инструмент за свирење. Да, многу е важен, стварно сите музичари треба да знаат да свират клавир затоа што се е поставено како што треба. Но љубов јас најискрено имам кон бубањ, кон тапани, кон гитари, затоа им плачав на моите купете ми гитара, купете ми гитара и на крај ми купија. Јас во осмо така нешто не знам или прва година средно бев. Земам вака почнав на интернет гледав акорди и вака си ги свирев и научив што не знам. 7-8 акорди знам да свирам, не се трудам сега ако знаеш што видам, бидејќи сум вокалист на крајот од денот. Ама ако сакаш нешто да направиш, ќе го направиш, само треба да се да вложиш, едноставно тоа е. Знаеш, секогаш ми било мене комплицирано. Како од еден акорд ќе треба да префрлам раката на друг акорд. Нели моментот, а во исто време и да пееш. Е, па, тоа ми е само акорди претежно е многу полесно да свириш и да пееш, ако треба стварно да свириш ноти, тогаш е многу потешко да пееш, концентрација треба на страшно ниво да имаш. Верувам. Кристијан, исклучиво гитара или имаш генерална љубов кон музика? Исклучиво гитара и кон музика вака имам. Имам укулеле, бас многу сакам да свирам. Сериозно имаш укулеле? Супер. Укулеле? Интересен, да. Не, не, инструмент. Да, го купив пред неколку години кога бев во Швајцарија, кажав на мојата. Татко ми ја најде некако продавницата магично таму, најдовме збутана на втори кат. Го купивме и тоа ми е така спомени плюс од патување и плюс од така убаво искуство со моите. Андреја, I know е твоето првенче. Бебенце, да. Верувам дека 2020-та ќе биде твоја година. Имаме планови. Имаш планови, така? Бидете спремни си. Да. Имаш планови, веќе. Јас едва чекам, судејќи по ова, верувам дека ќе биде само нешто многу подобро. Да, се трудим, еве, спотот сега. Со Масевски продолжува работата? Да, дефинитивно, јас сум Масевски до крај. Спотот сега што ќе го правиме, стварно многу треба да се вложи труд и многу е посебно. Јас вака зборам со Масевски на телефон и викам: ако успееме да го направиме спотот, ќе биде најдобриот спот што има излезено од Македонија. Ама шала на страна, многу многу различна идеја е така. Поставеноста и песната,
дај веќе кажам малку песната на македонски. Втората песна одлучивме со македонска. Да. После си како има англиски и така. Јасно. Но така малце да ги изненадиме, да им правиме мешап. Да не знаат што да очекува, да биде интересно. Иако много добро ти стои англискиот јазик и јас верувам дека тоа отвара дополнително нови врати, но млада си и млади сте, вашето време верувам дека допрва доаѓа. I know, ќе изведеме и како да, сега како последна песна. Вие може да се местите на вашиот дел конкретно. Ако не се види периодов, хубави празници со вас, макар да ви посакаме што сега. И да чекаме, навистина, едва и чекаме нова музика во етерот по Айно. Немаме. Одлично. Слободно повелете, Андреја Коевска и Кристијан Шевченко, значи освен футболер и тенисер, имаме и музичар. Имаме музичар во Македонија. Тие се нашите музички артисти на денот. Вака ги финишираме овие понеделнички 90 минути. Се надавам дека ќе уживате, односно дека уживавте досега, како јас и ти, и дека ќе уживате во следните 3 минути. In the dark, I can see you clear enough. Trying to keep you far from mine, but I find it very tough. Give me your inequalities, and my best is what you'll find. Well, there's no guarantee, this might be our time. Desires with no fear, no sacrifice. What's burning in me is pure fire. Да се одјавиме. Браво, браво, браво. Нашите музички артисти Андреја Коевска и Кристијан Шевченко. Се надевам, уживавте. Уживавме и ние. И мислам дека само ваков старт на неделата можевме да си посакаме. Бидете љубов, како и секојаш велиме. Пази што посакуваш, може да се оствари. Бидете љубов, бидете добра вибрација. Се гледаме утре во 13 часот и 45 минути. Македонија, чао.